300 средношколци се собрале на договорена тепачка во аеродром. Во тепачка на средношколци еден ученик полесно повреден со нож. Масовна тепачка меѓу ученици во Кумановска гимназија. Се само дел од загрижувачките наслови во последниот период. Дружбата и поддршката помеѓу учениците се заменува со насилство, а училишните дворови во арени за пресметки. Покрај тоа што младите се оставени сами на себе и на неограничениот пристап до интернет, психологот Мирјана Јовановска гледа уште неколку клучни причини за овие појави. Значи, некој би требало да се праша зошто ова и како дошло до тоа. Едино што е евидентно дека во нашето општество, во сите нивоа на функционирање, грижата за менталното и емоционалното здравје на младите е близко до нула. Младите се огледало на своите родители, на земјата, на системот. И еве, како ќе видиме какви ни се младите, значи стварно треба да размислиме. Репресивните мерки се значајни, но побитни се превентивните, велат од МВР, кои веќе ги засили активностите во училиштата. Отпочнат е проект Безберен град, кој ги опфаќа сите 23 средни училишта во Скопје, каде заедно со учениците, наставниците и родителите ќе се создаваат побезбедни школски дворови, велат од МВР, кои апелираат. До малолетниците апелот би бил да го поминуваат времето во дружење, овие години кои што поминуваат се неповторливи, да го поминуваат со активности кои ќе им го збогатат времето, дали се тоа спортски активности, филми, музика, бидејќи никој од нив не би сакал после години да има некаква црна дамка во спомените за овој можеби и најубав период во нивниот живот. Дел од средношколците веќе бараат решенија за училиштата да бидат побезбедни места. Според Сојузот на средношколци, клучно е психолозите да бидат присутни за учениците, а не да бидат заглавени во административни процеси. Наместо да работат со учениците во 4 очи тета-тет, тие се бомбардирани со административна работа и пополнуваат хартиени образци. Ние тоа сакаме да го смениме, ќе ги вклучиме институциите, граѓанските организации, ние учениците, за да го најдеме тој многу едноставен систем каде што секој ученик, ако има нешто што го мачи, ќе може да го пријави тоа кај својот училишен психолог и да имаат 15 минути, 30 минути, колку и да е потребно разговор. Последната случка која привлече внимание беше во аеродром, каде 300 средношколци се договориле физички да се пресметаат пред Трговскиот центар Бисер, но полицијата правовремено спречи да се случи некаква трагедија.